Сите што заминале во странство на подолго од три месеци, а претходно не пополниле соодветна пријава во полицијата, се потенцијални жртви за казна. За полицијата ова е прекршок кој во зависност од повеќе околности, таа може да го наплати од 100 до 500 евра. Најголемиот дел од граѓаните за оваа законска обврска не знаат, па оттука и потенцијалната опасност сите да платат дебели казни. Во целата оваа работа главен проблем е неинформираноста. Заминеш повеќе од три месеца од државата, дека треба да се пријавите во полиција? Не, не сум информирана. Дали знаеш дека доколку заминеш повеќе од три месеци од државата, треба да се пријавиш во полиција? Не. Не знам. Од овие причини и никој не знае колку точно досега од државата се иселиле, но фактот што на оваа тема се зборува сѐ почесто е првата опомена дека државата ќе почне и со пребројување на иселените, но и со собирање на нивните пари. Во принцип, одјавувањето трае само неколку минути, зашто потребно е да се пополни само овој лист. Во него се содржани основните податоци, како што се место на раѓање, последна адреса на живеење, држава и датум на заминување. Идентично е и со пријавување при враќање во државата, со што се елиминира ризикот од споменатите казни. Секако, обврската за пријавување и одјавување важи и за децата кои патуваат со вас, зашто казната ја плаќаат кој друг ако не родителите.